Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Општина Охрид во идниот период ке реализира два од новодобените проекти преку ИПА програмата за прекугранична соработка. Се реконструира централниот објект детска градинка Јасна Ристеска. Заврши манифестацијата на Зајди Сонце во Трпејца. Вози одговорно, животот е во твои раца. Е едукативната акција на Општинскиот совет за безбедност. 257 гласачи кои се најдоа во листата спорни, односно фантомски, го искористија денеска своето право и до Државната изборна комисија заклучно до 13 часот. По 14 пат членовите на Сдруженијето Илинденски марш Христо Узунов тргна на овогодинешното издание на 100 километарскиот марш од Охрид до Крушево. На Охридско лето концерт на камерниот оркестар на музичката младина на Македонија. Од спортот, Македонија располага со голем број квалитетни судии и асистенти судии. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денот. Одобрени два проекти за Општина Охрид од ИПА програмата за прекогранична соработка. И денешниот ден, еден од деновите на апокалипсата, преживеавме уште едно чудно предвидување. Хилари Клинтон официјално ја прифати номинацијата за председател на Соединетите Американски држави. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Општина Охрид во идниот период ќе реализира два од новодобиените проекти преку ИПА програмата за прекугранична соработка на Општина Охрид и Грција. Проектот се однесува на потекнување на локалното предприемништво. Проектот е во вкупна вредност од 184.950 евра и истиот ќе се спроведува 15 месеци. На Општина Охрид се одобрени два проекти на кои преку секторот за туризам и локален економски развој беше аплицирано во европските програми. Еден од проектите се однесува за стимулирање на локалното предприемништво, истиот ќе биде финансиран од ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција. Вкупната вредност на проектот кој ми е доделен на Општина Охрид заедно со партнерот невладината организација Центар за климатски промени е 184.950 евра, од кои околу 120.000 евра се наменети за Општина Охрид. Главна цел на овој проект е подобрување на развојот на прекуграничната област, особено во промоција на предприемништвото како долгорочна гаранција за одржлив економски развој. И активностите предвидени во овој проект се наменети токму за поддршка на предприемништвото и зголемување на бројот на ново вработени лица, односно намалување на бројот на невработени. Во текот на реализацијата на овој проект, кој ќе трае 15 месеци, ќе се изработуваат анализи и платформи врз основа на кои потоа ќе се организираат и програми за обука на невработените лица и компаниите, како за предприемништво, така и за јавно-приватно партнерство, за што потоа ќе има сертификација на бизнис планови и дополнителни активности, кои што се во контекст на овој проект. Се очекува дека по завршувањето на проектот, дека најмалку 2000 предприемачи ќе користат платформата за бенчмаркинг, дека ќе имаме околу 100 индивидуални обштествени предпријатија кои што ќе на овој начин ќе ги зајакнат своите капацитети во прекуграничната област, Лерин, Охрид и Солун, значи она што е битно да се напомене, и дека во рамки на овој проект ќе се изврши обука на 50 невработени лица за подготовка на бизнис планови, како и на 50 предпријатија во однос на подобрување на своите капацитети, посебно во делот на јавното приватно партнерство. Покрај овој проект, Општина Охрид аплицираше и го доби и проектот кој се однесува на лактив туризам или подобрување на туризмот во мали и средни езерски градови во Европа, надвор од шпицот на летната туристичка сезона.
се реконструира централниот објект на детската градинка Јасна Ристеска. Реконструкцијата на објектот се одвива според планираната динамика и треба да биде завршена пред почетокот на новата учебна година. Централниот објект на детската градинка Јасна Ристеска зафаќа површина од околу 1142 метри квадратни. Објектот е приземен, а изграден е во 1972 година и досега не бил предмет на поголеми реконструктивни зафати. Активно течат градежните активности за реконструкција на детската градинка Јасна Ристеска. Целта на активностите е подобрување на условите за престој на децата, подобрување на условите за работа на вработените лица и постигнување на подобра енергетска ефикасност, односно намалување на трошоците за тековно одржување и истовремено намалување на емисијата на штетни гасови. Реновирањето на централна градинка се одвива во полнек според динамиката која што беше предвидена во реновирањето, така што во моментот веќе е завршена фасадата, со тоа што веќе од утрешниот ден се почнува и со колоритот на градинката, на фасадата поточно. Според договорот, вредноста на проектот е 3.511.412 денари, а се реализира од страна на Центарот за развој на Југозападниот Плански регион. Се работи на кровната конструкција на објектот, целосно реновирање на покривот, промена на дограмата, која што беше стара и дотрајана и која што пропушташе многу воздух и не ги задолуваше условите за престој на децата. На таков начин обезбедуваме покрај хигиенски услови, исто така и зголемена топлина или ладење во текот на летниот период. Реконструкцијата на објектот е проект на Општина Охрид, кој е дел од регионалниот проект изведба на енергетски ефикасни објекти во Југозападниот Плански регион и е одобрен од Владата на Република Македонија преку Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој за 2016 година. Детската градинка Развигорче повторно мета на несовесни малолетни лица. Директорката Розе Костеска апелира до сите родители кои живеат во тој дел од градот повеќе да внимаваат на однесувањето и движењето на своите деца, особено во вечерните часови. Костеска истакна дека веќе се известени и СВР, а ќе следуваат и казни за сторителите. Минатата година во објектот Развигорче сменивме нова, целосно нова ограда повисока со цел да ги заштитиме децата што се внатре во објектот и со цел да не влегуваат на дворешни лица, имајќи го предвид фактот дека во близина на таа градинка се наоѓа центарот за социјални работи и дека тука доаѓаат зависници, според мислењето на жителите од околијата на тој објект. Имаше предпоставки дека тука влегуваат баш зависниците. Токму од таа причина, ние го заштитивме објектот, значи со поставување на нова ограда, се изложивме на огромни трошоци, значи заедно градинката и локалната самоуправа, но еве ги последиците. Е кршење и уништување на оградата. Сепак, ова е направено од деца кои што живеат во близина на тој објект, а не од лицата кои што се занимаваат со, мислам, кои што користат дрога и други субстанции. Со настапот на Викторија Чочороска од Вевчани, студентка по соло пеење на Факултетот за музички уметности во Скопје, во придружба на Алмин Байрамовски, познатиот афористичар Сашо Бетовски од Вевчани, беше заокружено петото издание на манифестацијата на Зајди Сонце. Афоризмите на Бетовски не оставија никого рамнодушен во публиката, која уживаше и во настапот на Чочороска и нејзината одлична изведба на македонски и низа странски хитови од забавната музика. Додека во вториот дел од концертот изведе неколку стари македонски народни песни, по кои присутните побараа таа да пее на бис. Гостувањето на Вевчанци е резултат на лани воспоставената соработка меѓу културните лета од Вевчани и Трпејца. Предходно на летната сцена со турнир беше заокружена традиционалната школа за шах, раководена од Борис Лушевски, од шаховскиот клуб Ласкер од Охрид. Пред планнето околу 40-ти на трпејчани и туристи прошетаа по патеката Чоколско, која е дел од Националниот парк Галичица, и е навистина на најубавиот природен предел меѓу Трпејца и Градиште. Ден пред тоа со доделување благодарници и други подароци беше затворена школата за пливање, со која од почетокот на манифестацијата на Зајди Сонце раководи познатата Сонја Думбаловска Делова. Ансамблот Билјана
вечерта го промовираше своето најново CD, Ој, Любов, Любов, и како по обичај, ги собра сите симпатии на публиката. Вторникот вечерта, преку видеопрезентација, докторот по биолошки науки Трајче Талевски одржа предавање за рибното богатство на Охридското езеро, кое беше проследено со особен интерес и од младите и од возрастните посетители. Организатор на културно-забавното лето на Зајдисонце беше Сдруженијето за промоција и развој за Трпејца со Љубов, под покровителство на Општина Охрид. Вози одговорно, животот е во твои раце. Е едукативната акција на Општинскиот совет за безбедност што СВР Охрид во соработка со сообраќајната полиција и велосипедската полициска патрола ја спроведе на територијата на Општина Охрид. На симболичен начин, со делење на флаери, полициските службеници ги советуваа граѓаните за безбедно и одговорно управување на своите возила. Целта е да се подигне степенот на безбедносната култура, да се влијае врз свеста и совеста на возачите да се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Во преследна шпицот на туристичката сезона и овој викенд кога се очекува во Охрид да дојдат с големен број на гости, СВР Охрид во соработка со сообраќајната полиција и велосипедската полициска патрола со едукативна акција за сите учесници во сообраќајот. Вози одговорно, животот е во твои раце, е слоганот на акцијата на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Овој проект има едукативен и превентивен карактер, вели Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид, со цел да се зголеми безбедноста на патиштата кои водат во и кон градот Охрид. По таа насока ние на еден симболичен начин со делење на флаери и со укажување на неколку практични совети на сите учесници кои што заминуваат од Охрид, но и на оние кои што доаѓаат во Охрид, им укажуваме на необходноста од безбедно управување со патничките и со другите моторни возила. Преку практични совети полициските службеници му кажаа на учесниците во сообраќајот како безбедно да управуваат со своите возила и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. На овој начин треба да се придонесе за подигнување на сообраќајната безбедносна култура и секако да се влијае врз намалувањето на сообраќајните незгоди, вели Димовски. Целта е да се подигне степенот на безбедносната култура, да се влијае врз свеста и совеста на возачите, да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, да се управува внимателно и безбедно со автомобилите, да не се врши престигнување на несоодветни места, да не се преценуваат собствените возачки искуства и знаења, да не се преценуваат карактеристиките на автомобилите и едноставно да се поведе повеќе грижа за личниот живот, за животот на сопатниците, но и за животот на сите останати учесници во сообраќајот. Инаку вкупниот број на сообраќајни незгоди на подрачјето што го покрива СВР Охрид во јуни и јули изнесува 61, што е помалку од минатата година кога имало 71 незгода на патиштата. Во првите 6 месеци од 2016 година, две лица го имаат загубено животот, додека минатата година само едно лице починало после сообраќајна незгода. Непочитување на брзината на движење и управување на патничкиот автомобил под дејство на алкохол, причина за сообраќајната несреќа која се случи вчера на булеварот Туристичка. Имено во несреќата едно лице се здоби со телесни повреди откако со автомобил со марка Volkswagen удри во светлечки билборд, при што предизвика голема материјална штета. Вчера попладне на влезот во Охрид, практично на самиот почеток на булевар Туристичка, се случи тешка сообраќајна незгода во која што едно лице се здоби со телесни повреди, непочитување на брзината на движење и управување на патничкиот автомобил под дејство на алкохол е основната причина која што доведе до оваа сообраќајна незгода. За среќа, немаме потешки телесни повреди. Вечерва на скейт паркот во Охрид ќе се одржи фестивалот Алтернативно лето Охрид или Ало 2. Настанот кој оваа година е во организација на ЦИРО представува спој на екстремниот спорт и алтернативната музика. Ова година на фестивалот Ало 2 учество ќе земат локален демо бенд, Пет контракт, Бисе генерација, Дјаутор, Комунална хигиена и Хартфејст од Охрид, Last Hope од Софија, Звезде Грајма и Джанс од Србија, како и диджеј Гоце Сав.
Започнува второто издание на фестивалот за алтернативна музика и екстремен спорт Алтернативно лето Охрид, Ало 2. Настанот ќе започне со скейт и BMX надпреварот на кој ќе учествуваат најмалку 50 надпреварувачи од Македонија и регионот. Идејата со која го стартовавме ланската година овој фестивал беше да го смениме оној секојдневен кич што се случува цело лето, секогаш нешто различно да му дадеме на оние луѓе кои сакаат да слушаат алтернативна музика, кои ги сакаат екстремниот спорт, да дојдат во Охрид не само поради езерото, туку да дојдат и поради музика, поради екстремен спорт, поради забава. По завршувањето на надпреварот ќе следува одлична забава за надпреварувачите и присутните на отворено, каде ќе настапат познати имиња од алтернативната сцена од Македонија и регионот. Вечерва ќе настапат како идеја на самиот фестивал ни беше идејата да направиме демо бенд од Охрид со дечки музичари, талентирани музичари кои се од Охрид. Успеавме тоа да направиме, тие ќе настапат BC генерација, ќе настапат исто од Охрид рапери, ќе настапат The Autor, Комунална хигиена, Хартвест од Охрид. Исто така ќе настапат и познатите музичари од Бугарија Last Hope, Звезде Грајма и Джанс од Србија, како и нашиот DJ Гоце Саф. Фестивалот е во организација на Центарот за интегриран развој, а со поддршка на Општина Охрид. Председателот на Република Македонија доктор Ѓорѓе Иванов денеска ги прими акредитивните писма на новоименуваните амбасадори на Обединетите Арапски Емирати и на Народна Република Бангладеш за Република Македонија. На средба со новоименуваниот амбасадор на Обединетите Арапски Емирати за Република Македонија со седиште во Рим, неговата екселенција господин Сагер Насер Ал Раис, председателот Иванов изрази уверување дека во периодот што следува ќе се изнајдат нови форми за содржинско збогатување на билатералната соработка во повеќе области од заеднички интерес. Председателот Иванов изрази задоволство од досегашните договори за соработка, кои представуваат подлога за интензивирање на економската соработка и привлекувањето инвестиции, кои ќе бидат од заеднички бенефит и за двете земји. Амбасадорот на Обединетите Арапски Емирати, господин Ал Раис, изрази подготвеност за унапредување на соработката во повеќе области, особено во областа на трговската размена, научната и технолошката соработка, како и соработката во областа на земјоделството и туризмот. Македонскиот председател на средбата со новоименуваниот амбасадор на Народна република Бангладеш за Република Македонија во седиште во Мадрид, неговата екселенција господин Хасан Мухамед Кандекер, изрази очекување за развој и унапредување на меѓусебните односи на двете земји, со посебен интерес за интензивирање на соработка во сферата на економијата. Истакнувајќи ги глобалните предизвици, со акцент на терористичките напади што го потресуваат светот, председателот Иванов изрази длабоко сочувство кон граѓаните на Бангладеш по повод неодамнешниот терористички напад. Само со максимална соработка и придонес во борба против тероризмот, можеме да изградиме мир и стабилност, подвлече председателот Иванов. Председателот Иванов на новоименуваните амбасадори им посака успех во вршењето на одговорната дипломатска должност. 257 гласачи кои се најдоа во листата спорни, односно фантомски, го искористија своето право и до Државната изборна комисија заклучно до 13 часот денеска, испратија апликација и со тоа повторно беа вратени во избирачкиот список. Тоа треба да го сторат уште над 39.000 жители, а најголем дел од нив се жители на Тетово, Гостивар, Сарај и Куманово. До 13 часот денеска 257 гласачи кои се најдоа во листата спорни, односно фантомски, го искористија своето право и до Државната изборна комисија испратија апликација и со тоа повторно беа вратени во избирачкиот список. И во Охрид така наречените спорни или фантомски гласачи со вчудо невиденост раскажуваат како се нашле на оваа листа и покрај тоа што имаат валидна лична карта и се со постојано место на живење во градот. Не сум фантомски гласач. Значи, ни јас, ни мојот сопруг. И тоа е пишан фантомски, ама не сме фантомски гласачи. Си имаме лични карти, све регуларно, така да. Не знам од каде вакви муабети. Пошто бевме во комисијава од ДИК, досега не најдовме ни еден фантомски гласач. Значи, јас не знам од кај ги најдоа овие фантомски гласачи. Сите си се регуларно, со лични карти, со исправни податоци и досега такво нешто немаме видено. Јас мислам дека се е регуларно и се е во ред.
Меѓу оние кои беа на списокот спорни има и јавни личности, кои исто така како и другите изразија зачуденост за тоа како се нашле на оваа листа. Објавувањето на списокот беше и повод за партиски реакции. За владачката ВМРО-ДПМН дефинитивно паѓаат во вода обвинувањата на СДСМ и Зоран Заев дека се работело за 330 или 500 илјади спорни гласачи. Пратеничката Рангелова на прес кажа дека изминатите изборни циклуси ВМРО-ДПМН е победува со разлика до 150 до 200 илјади гласови. Така што овие малку над 39 илјади фантоми не можеле да влијаат врз одлучувањето на победникот, имајќи во предвид дека и најголемиот дел од нив доаѓаат од албанското гласачко тело. Изминативе 10 години, СДСМ 10 пати поред доби црвен картон од народот за антидржавната политика што е практикува. Разликата помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ со години наназад се движи од 150 илјади до 200 илјади гласа. СДСМ со години ги лаже граѓаните, правдајќи ги поразите со измислици за непрочистен избирачки список, за на крај да признаат дека се се сведува на 39.502 спорни гласачи. Од ВМРО-ДПМН ги повикаа гласачите фантоми час поскоро да се пријават во Државната изборна комисија и со тоа да можат без проблем да го остварат своето избирачко право на наредните избори, кога и да се случат. Инаку спорните гласачи имаат можност да се пријават во Државната изборна комисија преку електронски пат, односно преку електронска апликација или пак во подрачните канцеларии на Државната изборна комисија. Со света литургија, палење свеќи и благослов даден од свештените лица Ромео Петрески и Кирил Јовески во црквата Света Тројца во населба Радојца Новичич по 14-ти пат членовите на Сдруженијето Илинденски марш Христо Узунов тргна на овогодинешното издание на 100-километарскиот марш од Охрид до Крушево. Со света литургија, палење свеќи и благослов, даден од свештените лица Ромео Петрески и Кирил Јовески во црквата Свети Тројца во населба Радојца Новичич, по 14-ти пат членовите на Сдруженијето и Линденски марш Христо Узунов тргнаа на овогодинешното издание на 100-километарскиот марш од Охрид до Крушево. И оваа година по 14-ти пат Сдруженијето и Линденски марш Христо Узунов од Охрид го организира традиционално маршот од Охрид до Крушево. Оваа година ќе пешачиме околу 30 луѓе. Маршот ќе трае 5 дена, од кои првото ноќевање ни е во Илинска црква, второто ноќевање ни е во село Брезово, за третиот ден да пристигнеме во Крушево, каде што ќе опоставиме кампот до конјаницата со друштво со кое сме збратимени од Скопје. На 1 август ќе учествуваме свечено во дефилето низ улиците на Крушево, за на 2 да положиме свезот цвеќе и да дадеме почит на сите луѓе кои го дале животот за Македонија на Мечкин камен. Маршот ќе се одвева преку селата Куратица, Брежани, па до Илинденска црква, каде што учесниците на маршот ќе преноќат. Маршот продолжува преку Мало Илино, Големо Илино, Доленци и Славно Брезово, каде што ќе бидат поставени шатори. Во Брезово, Сдруженијето и Линденски марш ќе оддаде почит на војводата Јордан Пиперката и ќе биде посетена куќата на овој војвода. Свеченото влегување во Крушево со конјаницата се планира да биде на 31-ви со пристигнување во црквата Свети Спас, а потоа ќе се положи свежо цвеќе на споменикот на Никола Карев. Наредните денови Сдруженијето ќе учествува на низа активности и манифестации, меѓу кои ќе бидат и положување на цвеќе на споменикот на загинатите линденци на местноста викана Слива, положување цвеќе на гробот на Тоше Проески, положување цвеќе на гробот на Питугули, како и учество во симулација на нападот на Крушево. Враќањето за Охрид е планирано да биде на 2 август, откако Сдруженијето ќе земе учество на свечено дефиле на Мечкин камен и положување на свежо цвеќе пред споменикот. По повод одбележувањето на светскиот ден за борба против хепатитис, под мотото „Едуцирај се за хепатитис, дејствувај сега“, Црвениот крст од Охрид во партнерство со Сдруженијето Опција Охрид и Црвен крст од Струга реализира бројни едукативни активности и настани со цел подигање на нивото на свеста кај населението за заштита од хепатитис.
Во рамки на здравствено-превентивното делување, а по повод одбележувањето на Светскиот ден за борба против хепатитис, под мотото «Едуцирај се за хепатитис, действувај сега», Црвен крст Охрид во партнерство со Сдруженијето Опција Охрид и Црвен крст Струга реализираа бројни едукативни активности и настани со цел подигање на нивото на свеста кај населението за заштита од хепатитис. Вчера на малиот плоштад во Охрид имавме бесплатни тестирања, каде што за време од 3 сати имавме голема заинтересираност од страна на посетителите и беа извршени 15 тестирања, односно тоа се брзи тестови преку капка крв од прстот, каде што клиентот кој е заинтересиран за својот статус или го дознава статусот за хепатитис во рок од 10 минути. Ова се позитивни примери затоа што тие се тестови се брзи. Нема никаква потреба од лична идентификација, нема потреба од нелиона административна процедура препраќање од матичен доктор и слично. Строго доверливо и строго под контрола на медицински лица кои веќе ја разбираат ова проблематика. Доста позитивно е тоа што на светско ниво се појави нова доста успешна терапија за хепатитисот, односно харвони терапијата, со која се смета дека лечењето на хепатитисот е 98% сигурно. Оваа терапија се уште не се применува во Македонија, додава Настовска, но на активностите кои ги има во Охрид се соочиле со личност која со оваа терапија во странство успеала да го излечи хепатитот. Македонија уште не ја користи таа терапија, иако ние вчера имавме позитивно искуство со жител на Охрид кој бил заболен од хепатитис и која користел таа терапија преку некои контакти во Хрватска и во Србија, затоа што таму е достапна терапијата, и беше излекуван. Така да еден апел до сите институции и до Министерство за здравство, се надевам дека оваа терапија ќе биде достапна на сите лица кои се веќе носители на хепатитисот. Со оглед на важноста од подигање на нивото на свеста кај населението за превенција и правилна заштита од оваа подмолна болест, сите заинтересирани ќе имаат можност во текот на следните 7 дена да се едуцираат и да се тестираат за хепатит во просторите на опција Охрид и опција Струга. А тестирањето ќе биде вршено строго доверливо, анонимно, без никаков финансиски надоместок и со лица која разбираат оваа проблематика. Заинтересираните за тестирањето може да се информираат од официјалната страна на опција Охрид и опција Струга на Facebook профилот и на имейл адресата. Апокалистичните предвидувачи барем неколку пати годишно најавуваат крај на светот. За некој од нив еден од тие денови е и денешниот, 29 јули 2016 година. Но не морате премногу да се грижите затоа што веројатноста да се случи нешто такво е еднаква како и при сите претходни најавени денови на апокалипсата. За оние пак што може би сепак стравуваат дека судниот ден е токму денеска, една интернет страница им нуди можност за спас. Тим на страницата End Time Prophecies најави за денеска дека ќе биде крај на светот. Во снимката која се појави на YouTube, сонцето станува црно и на земјата паѓаат звезди големи колку една смоква. Тие истакнуваат како денеска ќе се врати Исус Христос на земјата и дека земјените полови ќе се сменат. Тоа ќе предизвика големи потреси. Светот ќе се сруши и никогаш нема да се опорави. Сонцето ќе стане црно, а месечината ќе биде крвава. Звездите ќе паѓаат на земја големи колку една смоква. Ветерот ќе ги откорнува дрвјата, небото ќе исчезне и секоја планина ќе се помести, наведуваат во видеото. Запрашавме, дали охриѓани веруваат дека токму денешниот ден ќе биде крај на светот? Не верувам дека воопшто некогаш може да биде крај на светот, бидејќи иако луѓето може да исчезнат планетата, планетата ќе обстане се дека Вселената обстане. Не верувам. До сега не верував, ни па ни денес нема да верувам. Бото. Не, не верувам, не, не. Нема крај на светот, јас мислам. Па, можно е. Доста е можно. Кој е крај на светот, ето со Ало ќе завршиме, па ко преживи причаче. Не е познато како овој тим дошол до податоците за крај на светот, кој треба да се случи денеска. До сега има неколку предвидувања. Само оваа 2016-та има 5 датуми на кои треба да се случи крајот на светот, а меѓу поинтересните беа 6 мај, кога требаше да не удри астероид, како и дека американскиот председател Барак Обама во јуни на светот ќе му открие дека е антихрист. И во минатите години многу пати бил најавуван крај на светот, како на пример датумот 22 февруари 2014-та, кога според легендата сонцето и месечината требаше да исчезнат и во светот да завладее целосен мрак.
За среќа тоа не се случи. Од друга страна пак бугарката Баба Ванга го видела светот до 5079 година. Година за која кажала дека ќе се случи крајот на светот. И кога веќе нема крај на светот, може и да се релаксираме со убави настани. Вечерашниот концерт на Камерниот оркестар на музичката Младина на Македонија под диригентска палка на маестро Саша Николовски може да се следи во живо на веб страницата на Охридско лето, а преносот од Катедралната црква Света Софија ќе започне од 20 часот, час пред започнување на концертот. Сите љубители на музичката уметност кои нема да се во можност да присуствуваат во акустичната црква, ќе може да уживаат во концертот преку интернет. Лајвстримингот е новина што се практикува на сите светски фестивали. Охридско лето ја воведе ваквата практика на веб продукција, што е со цел да го доближи фестивалот до најсовремените технолошки и IT достигнувања, велат од Охридско лето. Оттаму додава дека овој начин на следење на програмата на најпрестижната манифестација кај нас како новина постојано ќе се осовременува, но и ќе опфати поголем број на настани. Камерниот оркестар на музичката Младина на Македонија е редовен учесник на нашата најголема и најпрестижна музичко-сценска манифестација. Оркестарот, основан пред 30 години, е составен главно од студенти на Факултетот за музичка уметност од Скопје, но често во него членуваат и млади музичари од други земји. До сега има реализирано повеќе од 90 концерти, со голем број диригенти и солисти од земјава и светот. Камерниот оркестар е добитник на повеќе награди и признанија. Маестро Саша Николовски Гјумар, критиката го смета за еден од најдобрите македонски диригенти. Работел со речиси сите македонски ансамбли, Оркестарот на Македонската филхармонија, Оркестарот на Македонската опера и балет, Младинскиот камерен оркестар на музичката Младина на Македонија, Хорот и оркестарот на Факултетот за музичка уметност во Скопје и други. Добитник е на повеќе значени награди и признанија од областта на културата и уметноста. Концертот вечер ќе се одржи во Катедралната црква Света Софија со почеток од 21 часот. На програмата се дела од Чајковски, Персел, Хендел и други. Во Охрид деновиве се одржа семинар во организација на Судиската комисија на Македонија во координација со Фудбалската федерација на Македонија, каде се вршеше предавање за новите фудбалски правила донесени од ФИФА и УЕФА, како и тестирање на судиите, асистентите судии и контролорите за наредната надпреварувачка сезона. Охрид деновиве е домакин на семинар во организација на Судиската комисија во координација со Фудбалската федерација на Македонија, пред почетокот на новата надпреварувачка сезона. На овој семинар присуствуваат сите суди од главната и од асистент листата, како и млади суди, кои минатата година беа дел од талент и метро програмата, а исто така се присутни и контролорите, кои ќе ги контролираат судите во нивната арбитража во текот на целата сезона. Отпочнувајќи од 1 јуни оваа година, бордот на ФИФА донесе некои промени во правилата на фудбалската игра, некои се суштински, некои се помалку битни, меѓутоа има доста голем број на промени кои што ги обработивме на овој семинар со судиите и со контролорите, а на крајот на семинарот во петок повикани се представници од сите клубови од прва, втора лига и од третите лиги, каде што ќе им бидат презентирани сите овие измени на правилата на фудбалската игра. На овој семинар судиите и асистентите суди беа подложени на проверка на физичката подготвеност, а почнувајќи од оваа година во согласност со критериумите на ФИФА и УЕФА, тие полагаа нов тест, модифициран и потежок во споредба со минатата година. И навистина имаме квалитетни судии, поготово ќе напоменам младите судии кои што на овој семинар навистина се покажаа доста добро физички спремни. Нормално во текот на надпреварачката сезона ќе ги контролираме и во текот на надпреварите, дали ќе ги спроведат овие инструкции што сега на овој семинар ги им ги укажавме околу дисциплинските мерки, околу стартовите, околу играта со рака, околу офсайдите. Сите тие работи мислам дека ќе бидат на завидно ниво. Македонија, покрај младите квалитетни суди, располага и со тројца меѓународни суди, како и со женски суди, од кои две се на меѓународна листа, а три од нив се меѓународни асистент суди,
додека во националното првенство има околу 15 до 20 женски судии. Во денешното издание на Дневникот од спортот ве известуваме и за осмина финалните надпревари од турнирот во Мал Футбал Велгоште 2016, каде вечерва на програмата се нови три надпревари. Во спортскиот блок и за квалификациите од Лига Европа, каде синоќа Шкендија на Филип II во Скопје го совлада чешкиот представник Млада Болеслав со 2:0. Екипите на Мешеишта, Лакочере и Бел Мерцедес се првите патници во четвртфиналето од турнирот во Мал Футбол Велгошти 2016. Мешеишта во осмина финалето избори победа против Екошпар од 2:1. Лакочере беа подобра екипа од Санитарија Грини, победувајќи со 4:1, додека Бел Мерцедес минимално со 1:0 ја елиминира екипата на Бокоп. Осмина финалните мечеви продолжуваат вечерва со три нови надпревари на програмата. Во 20 часот и 30 минути ќе играат Сатеска со доктор Батковски. Во 21 часот и 30 минути ќе се сретнат екипите на Голден Бич и Кадмо. Додека во 22 часот и 30 минути силите ќе ги одмерат Инсомнија со плажа и ресторан Свети Јован Канео. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА, графички приказ за временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.